За економска трансформација и живот по рудник Саса се подготвува Македонска каменица. Обемната програма подготвена од локалната власт ќе се збогати и со искуство од словенски и хрватски општини. Во Словенија го посетивме градот Велење, кој што во поранешна Југославија беше еден од збратимените градови на општина Македонска каменица. А потоа во Хрватска ги посетивме Крижевци, Копривница и Нов Загреб. И видовме конкретни и успешни примери за праведна и енергетска транзиција, развој на мали и средни предпријатија, како и одржливи локални политики. Најзначајниот сегмент е активното учество на локалните жители во креирање на нови работни места во процесот на трансформација. Особено значајно беше тоа што во овие процеси видовме како активно граѓаните учествуваат во спроведување на тие локални политики со јасна визија за зачувување на работните места и создавање на нови економски можности, што за нас е особено важно. Од рударски региони кои што се трансформираат преку граѓанска енергија, видовме урбани градини, самоодржливи јавни предпријатија. Сите овие примери покажуваат дека транзицијата може да биде успешна кога е добро планирана и насочена нормално кон потребите на граѓаните. На Македонска каменица и предстои период на транзиција. Токму ваквите практики се добар пример и за нашата општина, на која што во наредните години престои еден процес на праведна транзиција, или да преведам на јазик на кој што ќе го разбираат граѓаните, е дека треба да планираме обстојување на општината и одржување на работните места и во пострударски период, кој што да се надеваме дека рудниците ќе обстојат подолго време, меѓутоа сепак треба да бидеме подготвени за една ваков премин и живот после рудници. Македонска каменица се чини во овој момент единствената општина која на одржлив развој размислува 20 години претходно. Во оваа насока изготвен е соопфатен и аналитички проект кој на општината и гарантира живот и по рудник Саса.